Драги мои, време да започнеме со денешната Естрада Плюс и со денешните содржини. Божикно шоу во студиото на Импродукција сними фолк дивата Сузана Гавазова. Специјални гости се Владко Миладиновски и Дамјан Страновски. Во продолжение предлагам да ги погледнеме интервјуата. Ни гледачи, на наше огромно задоволство, денес во нашето студио во Импродукција ја имаме атрактивната пејачка и една од најпознатите во нашата земја и пошироко, Сузана Гавазова. Добре дојдовте во нашето студио во Импродукција. Добро ве најдов. Како се чувствувате? И секогаш прекрасно се чувствувам овде. Навистина, преубаво студио. Како може да не се чувствувам убаво? Значи, секогаш и кога и да дојдам, овде се чувствувам како дома. Така, денес имаме специјален момент, тоа е снимањето на твоето новогодишно Божикно шоу. Така. Секако гледачите ќе имаат можност за сите празници да уживаат во ова големо и спектакуларно шоу. Како помина снимањето? Снимањето помина... Се уште и не е завршено. Одлично. На полосме. Да, точно така. Супер оди. Навистина, кога се работи со професионалци, мислам дека тоа многу лесно и брзо се одвива. Чест ми е и задоволство што работам со такви професионалци, да кажеме, и едни од најдобрите музичари овде во Македонија, така да можам да кажам дека стварно поминува така лесно и во. Така, како што можеме да забележиме, позади нас бројни инструменти, значи и бројни музичари се вклучени во ова големо така шоу, а имаш и специјални да грандиозно, точно така и специјални гости, Владко Миладиновски, Дамјан Стојановски, и за нив ќе кажам дека ми е чест што гостуваат во моето Божикно шоу, така да мислам дека гледачите ќе бидат задоволни, ќе бидат срекни што снимавме баш такви убави македонски песни, кавери, обработка на убави македонски песни, со нови аранжмани на водечкиот инструмент на хармоника Златко Миладиновски. Еве тоа е сакав да те прашам, значи каков е репертоарот, бугат репертоар? Дали ќе има и некоја дуетска песна во живо ги изведувате песните, така? Да, во живо. Дали ќе има и дуетска песна со Златко и Дамјан или само сте сте ги пеете? Дуетски песни имаме, преубави македонски песни ќе слушнат нашите гледачи и навистина мислам дека направивме добар избор на македонски убави песни. Така, значи нашите гледачи ќе уживаат во сите она што вие ќе го приредите за нив за овие празници. А како помина 2020-та за тебе, Сузана? Па 2020-та година ако иако тргнеме на страна, ако го тргнеме коронавирусот. За сите, да, точно. За мене беше една од убавите години затоа што останавме здрави пред се, живи, здрави сите и поминав доста време со фамилијата, со моите дечиња, па велат секое зло за добро. Така да не можам да кажам и да ја фрлам 2020-та година, затоа што, нели како што кажав, сите живи, здрави, па 2021-та мислам дека ќе биде многу подобра во однос, нели, работата што следи. Така, како што кажа, за тебе беше убава оваа година и навистина беше доста интересна, исполнета со убави интересни моменти и работи. Како што кажа со твоето семејство, вие сте кога сте заедно и си правите некои интересни работи, но и овој пат имавте повеќе време да си прошетате по нашите убави планини, така, некои убави места, атрактивни места низ Македонија. Но и чисто, знаеш да се вклучиш во живо за твоите фанови, за сите оние кои што мора да сидат во нивните домови поради полицискиот час. Точно, баш затоа сакам да кажам дека беше една од поубавите години за мене, затоа што обрнавме внимание повеќе на здравјето, на изгледот, повеќе спорт, па во планина, кај што има нели чист воздух, заедно со дечињата. Исто така се почувавме многу пати од дома, нели во живо, и тоа беше едни од убавите моменти во 2020 година. Моите фанови беа многу среќни, еве сега повторно следи за новата година да правиме лајв. Ги прашав јас дали сакате лајв за нова година или не, сите беа за, така, имавме си изјаснија многу дека коментари. Сака, така.
и пресрекна сум што ќе ги забавувам баш за новата година. Тоа е еден убав гест и од мене и од музичари што ќе дојдат од Делчево, Секо и неговиот брат на саксофон, така да нема да сме многу, затоа што нели по протокол ќе работиме со маски, тие што ќе снимат, а ќе снимат ин продукција кој мислам кој друг ако не ин продукција. И така да мислам дека ќе биде весело и ќе се честитаме заедно онлайн новата година. Така, ете го најавивме овој убав онлайн концерт, ке кажеме, во живо новогодишен. И сите кои што сакат да уживат заедно со тебе и твојата екипа, да се вклучат секако на каналот и да уживат. Во 2020-та имаше и убав хит, Апсолутно мој, колку си задоволна? Презадоволна сум и од Апсолутно мој, а веќе нели мега хитот Бум Бум се уште трае, мислам дека и па така Бум Бум на почетокот, точно, па, точно на 1 јануари, на 1 јануари така. Можам да кажам дека и таа песна се случи, мислам, во 2020-та, значи хитот на годината. Баш токму во ова време, така. Пандемија на вистина беше, мислам, сум среќна што се случи и таа песна и уште една песна, значи три песни снимавме во 2020-та. Последната песна Прстен несуден. Мислам дека се запознаени со тоа многу од нашите гледачи. Снимавме спот на таа песна и треба да излезе. Дали пред нова година или можеби повторно на 1 јануари ќе видиме. Така, значи сепак спремаме... има нешто да, ново. Точно. Ние веќе ги информиравме нашите гледачи пред известно време дека снимивме заедно со тебе убав спот за твојата најнова песна Прстен несуден. Ајде малку да се подсетиме на снимањето. Се снимаше во Охрид, во навистина една одлична атмосфера. Одлична атмосфера, повторно ќе кажам, со професионалци, со ин продукција и со Данијел Јовески. И видов јас нешто од спотот и навистина можам да кажам дека е филм. Значи се во 3-4 минути колку трае песната и спотот, може да се виде еден прекрасен филм. Значи песната е со тажна приказна, но весела музика, свадбарска, едноставно нашите да не ги заборават свадбите и да се подсетуваат секогаш кога ќе го видат спотот и кога ќе слушнат песната. И мислам дека доловивме тоа што се што треба за една свадба. Ќе видат, нема многу да откривам сега, ќе видат за што станува збор. Така, како што кажам, мини филм, но дали може малку приказната, бидејќи е навистина интересна, Прстен несуден насловот, но приказната е навистина доста интересна. Дали ќе може само малку накратко да ни раскажеш што се случува? Јас можам да кажам дека е тажно приказната, но сепак на крајот завршува со среќен крај. Тоа е кога нели една љубов не успева и секогаш мислам дека сите тие што изгубиле некоја љубов не треба да се разочаруваат, дека ќе дојде друга љубов, тоа што била судена таа љубов за нив. Така да нема да откривам многу, нека биде подобро и нека процена да. Бидејќи навистина е доста убав спотот и песната секако навистина убава, во најскоро време ќе имат можност да го погледнат нашите гледачи премиерно на сателитската ин телевизија. Кои се вашите планови за 2021? Дали веќе подготвувате нешто ново? Па за 2021 секако дека ќе подготвуваме нови песни, дај Боже за пак некој хит да се случи 2021. Тоа ми е една од желбите, но мислам дека далеко е да разместуваме се што ќе се случува во 2021, само нели да исчезне таа пандемија што беше во 2020, па мислам дека тогаш ќе се прават планови. Така. Пред самиот крај би сакала и ако може да ни откриеш која е твојата желба за следната година, кажа една од желбите, но дали имаш некоја посебна желба што сакаш да се исполни во следната година? Па јас пред некое време во едно интервју од нашите телевизии кажа дека ова година ќе имаме сите една желба. Значи да исчезне пандемијата, да се вратат на смевките на луѓето, да се обединат сите воедно и да се поддржуваме.
Тоа е една од моите големи желби, да сме здрави, живи в семејството, да е цело на купи. Така да, еве на сите гледачи што не гледат, ми ја честитам новата 2021 година, им посакувам многу здравје, среќа, љубов и берикет. Така, ти благодарам за овој убав разговор и за твоето гостување. Навистина ни беше голема чест што си дел од ова големо музичко шоу во нашата продукција. Благодарам. Те очекуваме повторно. Благодарам и морам да кажам дека прекрасно изгледаш. Благодарам. Преубава си и продукција и телевизија, се среќни што има два водителка. И чест ми е што нели сум со вас. Јас сум со вас и вие сте со мене, така да продолжуваме понатаму заедно. Работка, затоа што нели тимот што победува не треба да се менува. И ќе работиме секако и во 2021 само да сме здрави, живи, тоа е тоа. Така, јас ти посакувам за следната година многу-многу здравје пред се и уште поголеми успеси и хитови. Благодарам.